Етнички одред Ластовица од Кочани. Кај нас се исто така интегрирани дечиња од ромската заедница. Многу убаво се прифатени од сите деца, многу убаво соработуваат. Учествуваме во сите училишни активности, во градските активности. Така да нема никаков отпор од страна на останатите. Но сепак еве се согласувам со граѓанката дека тоа се работи кај возрасните луѓе, не кај децава. Сепак и во сообраќајот имаме многу проблеми од страна на ромската заедница. Секојдневно наидуваме на возила кои што се нерегистрирани, кои што беснеат по улиците, а со тоа се загрозени и децата, нели, учениците. Така да и тука, да, тука би посочила поголема соработка со полицијата да може да се собираат тие возила. Доколку не може да им се наплати со казни, да се собираат од улиците. Значи, претпоставувам дека се знаат лицата кои се. А се повеќе и повеќе се зачестени.